Волска спорт направи голем успех, откако обезбеди историски настав во полуфиналето од Купот на Македонија. Охригини на градскиот стадион во Штип со голот на Ален Јешаровски ја добија Брегалница со минимални 0-1 и патуваат во полуфиналето. Брегалница сега ќе мора да се сконцентрира на првенството со цел прогрес, односно бегство, од долниот дел на прволигашката табела. Лавовите доминираат во Купот на Македонија, откако со минимални 1-0 го добија Силекс на домашен терен, со што Македонија Ѓорче Петров го продолжува патот кон финалето со цел одбрана на куп титулата. Стрелец на победничкиот гол постигнат во второто полувреме беше Алтин Алии. Пенал рулетот беше кобен за Брера во Кавадарци, каде загуби од Тиквеш по регуларните 1-1. Струмичини први дојдоа до водство со голот на Цветановски во судиското наполнување на првиот дел, а во второто полувреме Куреш постигна гол за 1-1, со што победникот се решаваше во пенал рулетот, каде Тиквеш со 6-5 беше подобар. Надпреварот меѓу работнички шкупи не се одигра поради поплавениот терен на стадионот Борис Трајковски во Маджери, па истиот ФФМ го закажа за денес и ќе се одигра на теренот на Фудбалската федерација на Македонија без присуство на публика.